civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Зелено општество за сите е проект на Цивил во партнерство со фондацијата Хајнрих Бел од Германија, канцеларијата во Сараево. Се разбира проект кој е во континуитет дел од нашите заложби како организација веќе 22 години за промоција на зелените вредности. Оваа година се занимаваме со зеленото општество за сите. На некој начин правиме и алузија на стратегијата едно општество за сите, но се разбира со акцент на зелените вредности. Кога зборуваме за зелените вредности, ние во Цивил нив ги подразбираме во нивната целина, во нивното единство и во нивната неделивост. Во нашите проекти, во партнерство со фондацијата Хајнрих Бел, но и воопшто како организација која се залага за вредностите, за зелените вредности, за европските вредности, за човековите права и слободи, ние се обидуваме да го ставиме нашиот фокус на неделивоста меѓу зелените вредности и тоа што се нарекува антидискриминација, мултикултурализам и антинационализам од една страна и се разбира социјалната правда од друга страна. Тие се неделиви области од она што се нарекува почитување, негување, спроведување и практикување на зелените вредности. Во таа смисла, овој проект, оваа година, Зелено општество за сите, се обиде во оваа изборна година да им даде простор на граѓанките и граѓаните да научат што е можно повеќе за зелените вредности во нивната целина, во нивната неделивост. Затоа, во таа изборна година, ние се обидовме да најдеме три прашања кои ќе им ги поставиме на сите кандидатки и кандидати во неколку општини низ Северна Македонија. Во таа смисла, ние се обидуваме да најдеме начин да ги приближиме кандидатките и кандидатите до она што се нарекува локални проблеми, предизвици, надежи и планови, локални прашања, кои би требало, се разбира, да бидат дел од еден процес на локални избори, без да се обзираме на тоа што се нарекува национални теми, национални прашања. Затоа, ние им поставивме три прашања на панел дискусии или пак доколку не можат да се согласат нивните, усогласат нивните агенди, ние седнавме со секој поединечно од нив. Принципот е двајца, односно најмалку двајца кандидатки или кандидати во една општина. Ако само еден успееме да донесеме, тогаш ние едноставно се откажуваме од таа општина и одиме во другата општина каде што може би имаме среќа да имаме двајца, тројца или повеќе, или сите се разбира кандидатки и кандидати во општината за локалните избори. Нив ги прашуваме три прашања. Трите прашања се однесуваат на тоа дали тие знаат што се зелени вредности, дали имаат зелена стратегија, дали се залагаат и на кој начин за зелените работни места, на пример, или одржлива енергија, менеджмент на отпадот и зелена едукација на локално ниво. Второто прашање се однесуваше на кои се заложбите на кандидатките и кандидатите во сферата на социјалната правда. Ги замоливме да ни ги опишат нивните конкретни планови, буџети и временската рамка во која ќе ги реализираат своите проекти во рамките на социјалната правда. Третото прашање се однесува на тоа на кој начин во програмата на кандидатките и кандидатите и на нивното воопшто политичко и обштествено делување се спротивставуваат на национализмот, а се залагаат за почитување на различностите и развојот на мултикултурализмот на локално ниво. Па да видиме што добија нашите колешки и колеги од Цивил, од кандидатките и кандидатите, како одговор на прашањата кои ги поставивме во рамките на проектот «Зелено општество за сите». Денес во нашето студио е актуелниот градоначелник на град Скопје, господинот Петре Шилегов и воедно и кандидат на следните локални избори што ќе се одржат на 17 октомври. Како што знаете, Цивил им дава можност на кандидатите за градоначалници кои што нели ќе се кандидираат на овие избори да си ги представат своите програми, се разбира според нашите прашања што сме ги подготвиле за нив. Добре дојдовте, господине Шилегов. Добар ден, благодарам на поканата и можноста да разговарам.
Значи, дали и како и кои, за кои вредности вие се залагате сега во оваа кампања? Па, Скопје е една мултикомплексна област, материја, да речам, во која што едноставно секојдневието или сеопфатноста на залагањата мора да ја имате, меѓутоа и сеопфатноста и на она што го работа го избинати веќе 3 години од позиција на градоначалник. Вредностите за кои што ја се залагав и минатата кампања и оваа се слични, а тоа е дека овој град мора да направи плански и стратешки развој со цел да се избегнат определени ситуации кои што заради 30 годишното раководење на градот, некадарно да го кажам, ни се јавуваат сега последиците, значи да ги решиме тие последици, во исто време да направиме и план и стратегија да и имплементација на тие работи за да не ни дојде, за да во иднина не ни се случуваат вакви проблеми, што има сериозни импликации во секоја област на урбаното живење. Од урбаниот транспорт, од зеленилото, од здравата животна средина до секој човек поединечно. Така што мислам дека само еден сериозен пристап кон градот, она што интензивно го работевме за забрзан развој на градот, за да го наместиме периодот, како што кажав, што е зад нас, може да биде вистинското решение. Они работи кои што ги работиме секојдневно, кои што се сериозно видливи, па се исто така во духот на развој на градот. Од зеленилото што е сериозно мултиплицирано во изминативе 4 години, до велосипедскиот транспорт кој што е исто така сериозно мултиплициран, повеќе од 110 км велосипедски патеки, до стратешко решавање на системот на јавниот транспорт во нашиот град. И некако ми се чини дека во кампањава падна под радар, ние во овие 4 години го изработивме колекторскиот систем на град Скопје и сме во завршна фаза на избор на понудува за изработка на пречистителната станица на град Скопје, која што во функција треба да е некаде 2024-2025 година. Така што, како што реков, плюс имаме и, да речем, моменти на креирање, оно што успеавме во изминативе 4 години со екипата луѓе околу мене. Мислам дека и тоа се осеќа во различните делови од градот, а тоа е дека Скопје конечно стана град за сите. Веќе во Скопје зборувам од институционална смисла, делови од градот што сериозно долго време нити биле развивани, нити биле третирани, беа и тоа како во фокус на работата на мојата администрација. И сега веќе можеме да зборуваме не веќе за наше и ваше Скопје, туку можеме да зборуваме за едно заедничко наше Скопје, бидејќи сметам дека секоја од институциите мора во своето функционирање најпрво да го стави човекот. Затоа и велам дека овие избори или новие избори за мене лично најважни се Скопјани, најважни се граѓаните на нашиот град и дека овие избори се всушност избори во кои што граѓаните треба да одлучат во кој правец сакаме да го движиме Скопје. Дали е тоа правецот во кој што бевме до 2017 или правецот кој што интензивно го гледаме на терен што ни се случува во изминативе 4 години. Скопје е брз, европски град, Скопје е модерен град, Скопје кој што ќе дава шанса на секој негов сограѓанин. Ние во оваа кампања излеговме со цел да ги заштитиме младите или да ги помогнеме младите, да ги охрабриме да останат овде во Скопје, овде да го создаваат своето семејство, излеговме со пакет на социјални мерки што како град и општини го нудиме, тоа да го помогнеме запишувањето или финансиски да го помогнеме запишувањето на дечињата во градинка со партиципирање на 50% од месечната партиципација кај родителите со цел де факто 50% да намалиме градинката и да ги помогнеме младите семејства на тој начин. Да заштедат луѓето, бидејќи мислам дека сите сме прошли во таа фаза, како млади брачни парови, тогаш е всушност и секако вид на помош, вклучително институционалната, најбитната помош што може да ја добие било кој граѓанин. Кога зборувам за Скопје модерно, ние веќе од март месец годинава сме во активен договор со Македонски Телеком за имплементација, значи веќе се имплементира, се работи дигитализирањето на Скопје преку проектот Скопје Smart City. Веќе на улиците и граѓаните, мислам дека тоа го гледаат, семенуваат, осеменува осветлувањето, како највидлив, да речам во моментов, делот од тој договор.
Тоа е смарт осветлување, лето осветлување, кој што ќе носи заштеда на градот, па затоа можеме да отвориме оваа социјална, овој социјален пакет. А од друга страна, во исто време, со имплементацијата и веќе видлива и на Google Play и на Apple Store, MyScopje, MoeScopje, целосно го ги дигитализираме процесите во градот и затоа и објавивме дека Скопје е град без шалтери. Граѓаните ќе можат преку својата апликација, фактички секој да има свој акаунт, како што има Facebook профил да си има акаунт на град Скопје, со цел да може сите општења со градот од една страна, меѓутоа и сите потреби за градските институции од друга страна, во еден дигитален процес да ги, ги движи. Така ќе знае во секое време каде му е предметот, така ќе знае во секое време дали има определен застој, така ќе може во секое време да контактира со својот градоначалник, бидејќи тоа па целосниот систем ќе биде и под надзор на кабинетот на градоначалникот. Кога го велам ова, зборувам за ангажманот на целокупниот град Скопје, инфраструктурно зборувам како институции, и културните институции, и јавните предпријатија, и самата градска администрација. Така што тоа се сериозни стратешки исчекори за градот, кои што ги поставивме и кои што се во фаза на имплементација. Да не зборувам и за сообраќајните решенија. Значи, тунелот вчера го презентирав на скопската јавност, кој што веќе 2 години се работи. Момин потоа го презентиравме денеска, кој што исто така веќе сериозно се работи. Таа е една многу битна клучка за 25 до 30 000 возила дневно. И булеварот во Аснов во Лисиче. Така овозможуваме комуникацијата во градот на граѓаните од Карпош Ѓорче кон Киселово да доди во подземна сообраќајница, долга 750 метри, а комуникацијата во градот исто на, да речем, луѓето од аеродром, од северниот дел на градот, фактички преку мостот кој што е веќе завршен кон Карпош, исто така да го заобиколува центарот. Тоа ни ја создава можноста за нашо 40 години во овој град се зборуваше, а ние го доведовме до фаза на тендерирање, бас рапи транзитот, да го внесеме во центарот и да ја добиеме најголемата пешачка зона во Европа. Од Стара железничка до Битпазар, од Собранието на Република Северна Македонија до Половање. А значи ова е вашата зелена агенда, така? Па, во принцип, она што го правите стратешки, плански, е за подобрување, меѓу другото, и на животната средина. Ако го извадите сообраќајот надвор од градот, ако направите систем, ние имаме сега само автобуски линии по град Скопје на транспорт, јавен транспорт, а ако направите систем на бас рапид транзит, кој што всушност се најеколошките возила во моментот што може да си ги дозволиме, тоа се на хибриди на природен газ, купивме автобуси на природен газ, на CNG, по овој мандат 33-те мана луѓето ги гледаат и тоа како се многу по-квалитетни, по-модерни и по-еколошки од минатите, 700 пати помалку ја загадува животната средина, така од кинескиве двокатни автобуси, така што зборувам дека во овие 4 години всушност и се имплементираше надворот, го спомнавме зеленилото, сето ова е на некој начин и заштита на животната средина. Ако вие во мандат сте го изработиле системот за јавен транспорт, ако ги сте ги започнали ги работите бајпасите на центарот, ако сте довели до екзекуција, до реализација прочистителната станица, тоа и како зелена агенда за нашиот град. Да, па зелените вредности се темел на нашето действување. Моје лично, како кандидата градоначалничка на градот Скопје, исто така и на граѓанската иницијатива Зелен Хуман Град, која што број преку 20 активистички организации и поединци. И сите тие се активни во определени сфери од обштиството, меѓутоа она што не поврзува сите, универзалните зелени вредности, тоа е демократијата, социјалната правда и еднаквите можности, одржливиот развој, заштита на животната средина, човековите права, недискриминацијата, ненасилството, децентрализацијата, значи и зелената локална економија, значи сето тоа за кое што се залагаме е веќе искажано во нашата програма и го реализираме на начините на нашето действување. Имаме имплементација на адхок некакви активности по партиска директива, меѓутоа исто така имаме и застарени проекти кои што сега се
имплементираат и од тие причини, значи, ние имаме сега развој на сообраќај, кој што не базира на студија за одржлив транспорт. Туку ги шириме улиците по некои стари проекти, наместо да градиме вело инфраструктура, ние ја забораваме токму заради тоа што во профилите на овие улици по старите проекти таа вело инфраструктура не е предвидена. И најважната причина зошто ова не се случува, помеѓу другото, е тоа што градот, според кажувањата на нашите членки, е целосно затворен. Значи, затворен за предлози на граѓаните, затворен за комуникација со граѓаните. Значи, имаме фидбек дека советниците воопшто не ни одговараат на мејл, воопшто не се респонзивни, а тие се избрани од граѓаните за да им служат на граѓаните. Драгана Вилковска има, ова сега се враќам повторно на ситуацијата на партизираност, зашто таа партизираност доведува до некакви нелогични состојби. Значи, Сејат Рамадани е советник на БЕСА и тој во локалната власт е во опозиција, а во државната власт, нели, владечките партии се во коалиција со БЕСА. И сега Сејат Рамадани предлага важни проекти, како на пример сигнализација на улицата Христијан Тодоровски Карпош, од причина што таму има многу сообраќајни несреќи. Тој предлог се одбива. Значи, не се води сметка и за подрачи од градот, каде што имаме мнозинско албанско население, кое што е загрозено заради неадекватната улична сигнализација. Што друго се случило? Во буџетот на градот Скопје Сејат Рамадани предлагал да се изгради нова библиотека во Чаир. И замислете на седница, бидејќи тој предлог некако дошол при крајот на расправата, по грешка му го усвоиле предлогот, влегол во буџетот, за да после тоа со ребалансот се укине и таа библиотека никогаш да не се реализира. Значи, мислам дека начинот како се води градот и како функционира Советот на градот, целосно ја има изгубено својата функција да им служи на граѓаните, да ги задоволи нивните основни потреби. И сметам дека се необходни коренити промени и заради тоа сме ние на таков начин мобилизирани за да може што е можно повеќе луѓе независни, непартиски да влезат во Советот, да можат да се изборат за правата на граѓаните, затоа во таа насока бараме да се измени и статутот на градот Скопје, за да може да функционира алатката Мој град. Тоа е една дигитална алатка, каде што било кој скопјанец ќе може да предлага свои проекти, програми. Тоа е едно од нашите решенија, да, за интегрирање на, всушност, отворање на градот кон граѓаните, кое што во еден момент престанало. И исто така, редовно одржување на буџетски форуми, за да можат граѓаните да учествуваат во креирањето на буџетот, кој што буџет, таков каков што е, од 7 милиарди, значи 4 милиарди имаме за одржување на трошоците на градот, плати и други трошоци, а само 2 милиарди имаме капитални инвестиции. Значи, дури и буџетот на градот Скопје не е разбоен и тоа мора да се промени. Каков буџет предвидувате вие и во која временска рамка? Да, значи, ние веќе имаме определено проекти за капитални инвестиции. Ние ги крстивме тие зелена инфраструктура или зелени инвестиции. Многу важна работа уште во самиот почеток на мандатот е да почнеме да инсталираме фотоволтаични панели на покривите на објектите во состав на градот Скопје. Тука се некои 42 објекти. И тоа е нешто што може многу брзо да се реализира, бидејќи со минимални предходни анализи, бидејќи веќе се правени, имаме оваа активност, е веќе предходно анализирана, но не е влезена во буџет, затоа ние сакаме да влезе како приоритетна.
Значи, тоа би можело уште првата година од мандатот да почне да се реализира кај најголемите потрошувачи на електрична енергија, за да се намалат прогресивно и трошоците и кај оние кои што се загреваат на мазот, односно на екстралесно гориво. Друго нешто што сакаме да направиме е да го потикнеме рециклирањето, односно да се набава доволен број на контейнери за селекција на отпадот, особено за селекција на органскиот отпад. Ние веќе една наша членка наскоро ќе ја отвори првата компостара во Скопје. Слична таква веќе функционира во Пробиште, значи тоа е веќе нешто проверено што може да функционира и дава добар квалитет на компост. Значи таква компостара би сакале да имаме низ целиот град со таа технологија. Реализацијата на велоинфраструктурата е многу важно прашање, меѓутоа за реализација на велоинфраструктура треба да се заврши студијата за одржлив транспорт, каде што на вистина целиот сообраќај ќе биде преобмислен, особено јавниот транспорт да биде преобмислен, за да одговара на сегашната густина на населеност и конфигурација на градот. Други инвестиции кои што градот предлага да ги реализира се целосна замена на сите азбестни водовозни цевки, бидејќи имаме луѓе кои што пијат вода од азбестни цевки, например Драчево. Потоа сакаме да обезбедиме чиста вода за пиење на граѓаните од Бутал, кои што исто така имаат проблем со водоснабдување. Сакаме да ги исчистиме депониите. Значи, имаме диви депонии, кај Лепенец, Ново село, имаме огромен проблем Врдариште, имаме проблем Јурумлери, имаме проблем Бановина. Бановина сега се чисти, на незино место ќе биде компостарата и таа се чисти токму за да остави простор на наша иницијатива, значи, за да се реализира компостарата. И исто така мора да се доврши атмосферската канализација, таа е изведена само со 30%, значи 70% од атмосферската канализација мора постапно да се реализира и мора да ја реконструираме канализацијската мрежа. Сведоци сме дека во самиот плоштад многу непријатно мириса, тоа е само знак дека нешто не е во ред со канализацијата на Рузвелтова. Исто така луѓе се жалат, има повеќе жаришта во Скопје, каде што веќе се гледа дека канализацијските цевки се дотраени, тие мора да се еднаш да се направи тој подземен катастар, да видиме каде ни се губат водите и во водоводот, и во канализацијската мрежа, за да можеме постапно да ја обновуваме. Сега, ова кога го зборувам, тука има многу работа, многу проекти, имајќи предвид дека 4 годишен е само мандатот, а некои од овие проекти бараат значајни капитални инвестиции, тоа значи дека мораме да го преструктуираме буџетот на градот, нормално во соработка со граѓаните преку граѓанските форуми, но исто така треба да се намалат непродуктивните трошоци, да се осамостојат јавните предпријатија, кои што се исто така голем корисник на трансфери и субвенции од градот, а исто така да се барат и други извори на финансирање. Ние зборуваме за некаков вид на финансирање од граѓаните. Една опција е локална обврзница, каде што граѓаните би учествувале преку јавен повик, со како еден вид на самопридонес, да се финансира овие важни и горливи прашања и тоа нивното финансирање да оди спрема приоритети кои што заеднички ќе ги поставиме. Сакам да речам, ова е еден развојна програма која што зеленото, чистото, еколошкото ќе го стави во центарот, но истовремено ќе се бориме и против корупцијата, бидејќи таа е длабоко вкоренета, ќе се бориме против болестите кои што произлегуваат на партизацијата, бидејќи таа партизација ги руинираше нашите институции и јас мислам дека тоа е нешто што мора веднаш да престане. Зелените работни места на секој чекор може да ги основаме. Нормално, тука треба и со образовниот процес да поддржиме, бидејќи некаде ќе треба неформално образование за доквалификација и преквалификација. Но она што ние го разговараме сега со Комората на занаетчии во градот Скопје е да ги потикнеме младите
да се остручат во занетите, затоа што во голема мерка младите студираат без притоа да имаат можност да си најдат адекватна работа и потоа работат како неквалификувани или со средно образование некаде во стопанството. Ние сметаме дека занетите се многу барани, тоа ни го кажа и од занетчиската комора. Значи имаме дефицит на голем број на вештини, заради кои што луѓе одат во странство, а и во Македонија би можеле да заработат солидно. Значи, ние би соработувале со занетчиската комора да тие фактички зелени работни места се отворат. А кои се тие зелени работни места? Ние сакаме да правиме поправка на апарати, кои што некој ги отфрлил, за да може тие апарати понатаму од една страна да бидат комерцијално достапни по повниска цена, меѓутоа некаде и да ги донираме на ранливи граѓани. Понатаму сакаме отфрлен мебел и други предмети да ги обликуваат креативци и уметници, значи да ги поправаат и тие од една страна да имате своја уметничка вредност, па да се продаваат по висока цена, а другите пак исто така да бидат дадени во... Да. Значи, таја рециклажа и инсталирањето на фотоволтаиците и поправката на велосипеди и поправката на сето оно што значи здрав живот, мислам дека ќе треба да го поттикнуваме. Ние сакаме неколку напуштени простори во градот, кои што во моментот веројатно се соочуваат со одредени имотноправни проблеми, меѓутоа сакаме тие работи да ги решиме. Ќе формираме и правни тимови, ако треба ќе се обезбедат и буџетски средства за обештетување на собственици, меѓутоа тие простори не смеат да останат така напуштени, бидејќи наместо да се искористат, еве, за културни центри, за креативни центри, за стартапи, за зелени стартапи на млади луѓе, за поддршка на независната културна сцена, тие пропаѓаат и се понекогаш и легло на некакви девијантни појави. Значи, се на се ова е една многу разнообразна програма која што има многу идеи. Ние имаме приоритетни проекти, како што реков, тие се главно во делот на остварувањето на социјалната правда, меѓутоа и енергетската независност на градот Скопје и потикнување на она предприемништво, зелено предприемништво, кое што мислиме дека ќе донесе еден рамномерен локален развој. Организациите кои што се во состав на Зелен Хуман град многу работат на едукација на граѓаните. Меѓутоа, мислам дека сте во право, дека зелените вредности сигурно одјаат своето место во обштеството, голем број на граѓани сваќаат дека тоа е нешто кое што може да има цивилизатиски придобивки, но може да има придобивки и за нивниот личен стандард и за нивната благосостојба. Но сепак, мислам дека тоа и во Европа е случај, значи и таму се работи континуирано со населението, континуирано за новите пристапи, значи климатските промени, кај нив се многу актуелни, кај нас уште не се актуелни, и таму има неверници во климатските промени, меѓутоа тоа е факт. Мислам дека, за жал, граѓаните не гледаат дека климатските промени се тема која што навистина треба во овој момент да ја адресираме, додека не дојде многу подоцна, но се свесни дека дишеме нечист воздух, свесни сме дека имаме ѓубре насекаде. Значи, она што значи зелена вредност, некогаш се поистоветува со нечистотијата и со загадувањето кое што го гледаме околу себе. И имајќи предвид дека тоа е многу голем проблем, мислам дека многу луѓе сваќаат дека зелените вредности треба да бидат на повисоко место. Секако дека зелената агенда е наш врв и приоритет, особено кога се работи за партијата на зелените од Македонија, тоа е демократска обнова на Македонија. Зелената агенда е поставена на високо приоритетно место, не само според партиските стандарди и политики, туку и според моите животни стандарди, затоа што
зеленото го преферирам и го сакам и сметам дека зелената агенда е некако круна на нашето живење, затоа што сакаме да биде се зелено, да биде здраво, да биде нормално и да биде некаков синоним, ја так, барем така го гледам зеленото, како синоним за едно здраво, нормално, урбано живење во 21. век. Зелената стратегија кај нас е и текако застапена, затоа што градот Скопје, барем јас и овие две партии кои што застанаа зад мене и зад мојата надпартиска кандидатура, го гледаат градот како нешто свое. Значи, ако го гледате градот и тоа е некоја, да кажеме, некоја средина во која што секојдневно се движите, тоа предпоставам дека секој нормален човек треба да ја третира како своја домашна средина. Исто така, како што се осеќате дома, така треба да го негувате и да го третирате и градот. Не може тоа да бидат две различни работи. Оттаму зелената стратегија кај нас е врв на нашите приоритети. Значи, мора да имате на прво место грижа и одговорност во спроведување на политиките за заштита на животната средина, што значи дека тоа ќе биде приоритет на мојот мандат. Што тоа значи? Тоа значи дека треба да се креираат зелени работни места за надминување на проблемите во животната средина. Секако дека една од најбитните, од клучните елементи, би ги нарекол, е доследно спроведување на законската регулатива, што се несува до отпадот. Секако затоа што знаете дека во Скопје има безброј нелегални отпадни депонии, кои што само служат за собирање на смет и тоа никој никогаш не успева да го дислоцира, да го исчисти. Значи, тоа ќе биде приоритет на нашата зелена агенда. Од друга страна, можам слободно да кажам дека планираме сите објекти што се под град Скопје, зборам за пасивните објекти, тоа ќе бидат објекти енергетски ефикасни и ќе бидат независни од оваа клучната електрична мрежа. Значи, ќе можат сами да произведуваат електрична енергија, вклучително и топлинска енергија со поставување на соларните панели, со така наречени овие фотоволтаици на нивните крови, за да можат да бидат енергетски ефикасни и да не бидат повеќе загадувачи на животната средина. Како тоа ќе го сториме? Тоа ќе го сториме преку јавно-приватно партнерство, од една страна, или пак постојат многу грантови од европските зелени фондови, кои што би требало да се надевам дека ќе ги добиеме, затоа што имаме тесна соработка со зелените партии ширум Европа. Од друга страна, нашата коалиција во контекст на зелената агенда има и потикнување на формирање на енергетски заедници, каде станарите формираат правни субјекти и независно од сето останато поставуваат панели на своите крови. Имате мал милион згради во Скопје, кои што имаат неискористени површини на своите крови. Доколку тие станари, преку нивните енергетски заедници кои што треба да ги формираат, ги постават тие панели, тие соларни панели за топлинска и за електрична енергија, така наречени фотоволтаици, они ќе успеат барем дел од својата електрична енергија да ја надокнадат на овој начин. Така што зелената агенда генерално е топ приоритет на коалицијата Одлучно за промени, а да не зборувам понатаму за стриктно и ригорозно запазување на законска регулатива во однос на промените во дуповите, кои што секојдневно по некаква волја на некакви поединци, па макар тоа бил и градоначалникот, да направат пренамена на зелено земјиште, односно парцела во некакво градешно, само заради нивни лични профити, али тоа е сосема друга тема. Значи, зелена партија застапува све она што е зелено и здраво. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.